Мора да има таква линија сега, ако он не го почитувал законот и ако имал скапа линија до сега која што сега ја тргнал во тој случај, значи дека сепак го прекршил законот. Не треба тоа да биде скапа линија, тоа е едната работа и втората работа, секако Евана треба да има доволно подршка за да граѓаните не чекаат долго на таа телефонска линија на која што се јавуваат. Значи да не биде тоа 15-20 минути линиите се зафатени, јавете се, почекајте линиите се зафатени, почекајте, бидејќи на тој начин, значи тарифирањето на телефонските импулси оди на штета на секој од нас потрошувач кој што се јавил за да добие некаква информација. Значи мора да се ги појачаат вработените кои што ќе работат на колцентрите и мора да има телефонска линија која што ќе биде наплатувана по локална тарифа, не скапа телефонска линија.